Екологистите од Штипското основно училиште „Ванчо Прке“ конкурираа на конкурсот за екологија, кој беше распишан од Еко Пакета, се однесуваше за рециклажа на тетрапак амбалажа и прибирање на пластични шишиња. Први беа во активностите, освоија награда КАМ во Тешево, а исто така и вредносна награда, која ја ефектуираа во изработка на садови во училиштето, а целта е подигнување свеста за екологијата и давање примат дека екологијата е императив. Јас како ментор, заедно со моите ученици, учествувавме на конкурсот и добивме прва награда во нашето училиште, а потоа, значи, добивме прва награда и на ниво на Република Македонија. Во изработката на статуата помогнаа, значи, тимот ученици кои што работеа заедно со мене. Потоа, значи, добивме награда летување во Отешево на летен камп. Всушност, овие садови кои што се изработија во нашето училиште се со цел децата да се учат, односно да ги научиме децата кон правилно селектирање и одложување на отпадот. Младите екологисти, учениците од Основното училиште „Ванчо Прке“, задоволни што реализираат еколошки активности, чест е за нив да бидат екологисти, а секако кога се први во една активност, тоа им дава надеж дека ќе продолжат и понатаму. Ние изработивме статуата на слободата, која се наоѓа во Њу Јорк, и ја изработивме од тетрапак амбалажа. Ни беше големо задоволство и освоивме прво место и во училиштето, и прво место и во Македонија. Мене ми беше многу мило да го изработуваме оваа фигура и со задоволство би продолжила натаму. Целта на ова беше да ја поттикнеме волјата на луѓето за да рециклираме хартија, за да одржуваме околината зелена. Додека го правевме проектот, беше мое задоволство. Јас мислам дека е поттик за сите деца, јас мислам дека треба да ја чуваме планетата Земја. Изработивме проект на поднаслов „И отпадот има вредност“, како и овие ликовни творби, со цел да ја зголемиме еколошката свест на учениците на ово училиште, како и посетителите за подобра иднина без отпад. Да се грижам. За што се грижиш? За животната средина. Јас се грижам за животната средина, за да нема отпадоци. Да зголемиме свесноста кај нашите соученици, како и наставници и родители. Наистина сме среќни што сме дел од вакво училиште кое што има за цел да ја подобри иднината на целата земја. Вредните екологисти од Основното училиште „Ванчо Прке“ планираат за наредниот период да реализираат активности на дело и на терен, но исто така да конкурираат и на други еколошки проекти, повторно да ги освојат највисоките награди.